Од 1. јули владата ќе објави нов повик од Националната програма за рурален развој со мерката 121, или попозната како мерка 50-50, која опфаќа инвестиција за модернизација на земјоделски стопанства, односно механизација. Ние сакаме како агенција за поттикнување на развојот на земјоделството да ги информираме сите оние земјоделци кои што планираат да си набават механизација, трактори и сето тоа кое што го нуди оваа програма, да бидат подготвени и навремено да аплицираат. Така што оваа година, значи од овој јавен повик има некои измени. Целосно аплицирањето ќе биде електронски, значи ќе се аплицира во електронска форма, но сето тоа да биде добро подготвено и направено, претходно земјоделците треба да извршат некои ажурирања. Но пред тоа да кажам дека ова програма нели може да достигне враќање на средствата од 50% па до 75% во зависност од формата и статусот на земјоделецот и од тоа дали неговата фарма се наоѓа на одредена надморска висина или ако е во подрачје погодени од елементарни непогоди. Финансиските средства од оваа програма се лимитирани, па спрема тоа во одлучувањето ќе има улога и времето на аплицирање, односно кој прв аплицирал, прв услужен. Исто така има една друга разлика од програмата ИПАРТ, бидејќи тие се слични програми по концепција и по начин на работа. Значи овде во оваа програма набавката на механизацијата може да биде од било каде, додека во ИПАРТ програмата имаше ограничување да биде само од Европската унија. Овде земјоделците имаат поголема слобода, можат да набават механизација од било која земја потеклото на механизацијата може да биде. Значи она што е најважно сега за нив да напоменеме за ова електронско аплицирање, најпрво треба да ја извршат својата ажурација во единствениот регистар на земјоделски стопанства во Министерството за земјоделие. Оние основни податоци, значи статус на земјоделец, име, презиме, пол, матичен број, тоа верувам дека е средено, но најважната работа ќе биде да секој од нив да има своја имејл адреса, бидејќи сето тоа аплицирање мора да биде поврзано со имејл адресата и тие во догледно време секој оној кој што планира да аплицира да си направи своја имејл адреса и во Министерството да се ажурира да биде внесена во неговиот фарм регистар. Значи, отпосле доаѓа кај нас и ние му ја пружаме целата помош околу аплицирањето, пополнувањето на електронското барање, изготвувањето на техничкиот предлог проект и се до спакувањето на документите потребни за реализација. Повикот ќе трае 60 дена. Агенцијата за поттикнување на развојот во земјоделството во Кочани ќе работи во текот на летните месеци.